Секој граѓанин треба да има еднаков пристап до квалитетни и навремени јавни услуги. Власта на сите нивоа треба да ги штити интересите на граѓаните со тоа што ќе овозможи еднакви правила на игра и транспарентен процес во незината улога да биде сервис за граѓаните кои ја платјат за тоа. Доброто управување подразбира и постапување по барања или представки во законски одреден рок, право на жалба и одговор на поплаките на граѓаните –